Ja sam Pomona Ja sam Petrskova. Marija Nikolova. Deneska po naslovot na ovo video nijeki snimame Never Happa Ever, odnosno što znači nikogaš ne sum, pravilno, na primjer, nikogaš ne sum. Znači, sigurno je zna povekat od vas ova igra, pa tako da Marija ima pet prašanja, ja si imam pet prašanja napišeno na običan list i tako ga kažu ga prašanjata, nijeki odgovarame so nikogaš, ponekogaš ili sekogaš. Значи, сега може да почнеме. Мария е първа с унезините пет прашения. Първото прашение кое се? Никогаш не съм ядала солена торта. Солена торта? Не. Не. Никогаш? Нито и аз никогаш. Добро. Па, скоро никогаш в животът няма нито да ядам. Не, не, може би ке ядам, ама не, никогаш не съм, не секала. Дали никогаш си бръкала кокошка? Не, никогаш. Може како мало съм сигурна да негде малко толкова. И аз може би, ако го съм била кај баба ми и кај деда ми на село, ти чува две-три кокошки, па може би една умре од мене, бидеќи много ја бръкав и... Значи кажи дека си бръкала. Значи бръка кокошка? Се гонала кокошка и само тогаш. Добро, значи понекогаш кажи. Јас никогаш не сум... Не, никогаш. Трето? Никогаш не сум джвакала мастика залепена под клуба во школа или во училище. Не. Фактички тоа онедува, значи... под клупата, под масата, да има залепена съкъс или мастика, ни да го онедаме и да го джвакаме. Не, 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 никогаш нема ни да се деси тоа, никогаш нема джвакана. По-такво би да умрам, отколко да тоа да го джвакам. Четвърто. Дали некогаш си носила очила? Очила, обични очила за вид. Да, може би кога съм се играла, на баба съм ги вземала или на мама. Да, имам, мислам, не носам онака, толкова може би кога съм се играла, значи ставила съм ги. Или нещо, кога съм се онедувала, иначе на камера съм. Може би единия ти носа, защото цял време съм на телефона. И аз съм. Ти? Јас не сум носила необично на некои стари и задам ги стаклата од тука и онака гледам си. Играм си! Дади, јас имам некош најдено на очари, такви без стакла стари и играм си. Имам тоа кој беше помала, сега не се глупира. Сите ли се? Петото стана. Никогаш не сум била заглавена во лифт! Во лифт? Не, јас никогаш не сум била заглавена во лифт, но имаме на случка кога јас и другарки ни бевме... Там имам школото сграда со лифт и имам кликнато, мислам дека погрешка кликна нешто приземе или подземе, подрум или шо кликна и не нешто така како чуеше лифтот вратите и како дзит се појави цел и ние се уплашиме и кога у подрум улеземе, ама јарно имаше еден човек и рече грешка сте вие и кликна не нели да си отидеме нај, мислам на приземи или на подземи или какво се вика. Приземи. Ама тогава и тоа беше много страшно. Значи, стварно си се оплашиме. Па добро, тис? Повели. Извините. Значи, аз не съм се заглавила, али си имам возено во лифт. Не съм се заглавила, али аз имам таква случка. Аз тоа кога бев помала и нели и аз тато мама, влеговме во лифтот. И аз не сакајки сум стистала доле на приземи. И отидовме доле и после... Да, јас се приземе се викаше, така ли, како се викаше, не знам. Подземје, мислам. Подземје, подземје. Подземје. Подрум, значи, ние приземјето е таман. На нулото, нели? Да. Добро. И јас не сакајки и после не сум стискала на тие копчиња никогаш. Јас сега стискам, ама внимателно. Добро, дечки, сега се наред моите прашања. Првото прашање гласи вака. Дали некогаш си плачела кога си гледала некој филм? Значи, да, много пати. Јас много пати некојаш кога гледам некој филм, кога гледам некој филм, кога ставам некој тажен или нешто, кога ставам некој тажен или нешто таков, имам плачен и тоа много пати. И јас имам, али зависи се ако е тажен. Мора да е тажен за тоа шо ако се плаче на филм, значи мора да е тажен. Дали некогаш си е лажал на ставничката в училище? Скоро секогаш. Да, имам много пати. Например,
Не ми се ода до ВЦ, али загушам се училницата и аз морам да излезам. Наставнички, може да се напивам вода или нещо глупости. Имам я да. Никаш, да. А, дали некога ще си одела на игрорна? Я не, а, аз немам одена на игрорна како мала. Може да съм била. Мислам дека имам како е малецка, не знам нещо. Ама то представа ли беше нещо, не знам. А обично може и кел на игрорна, не се знае, ама не. Исто и за мене. И аз може би во на кео. Ке одам, но сега не одам. На игра одам. Дали некогаш си завидувала на некого? Не, аз нема. За... Добро, не се секам, а мислам дека нема завидувала. Е, аз сега за сега нема, али може би... На кой има завидувала, най-каш? Пойма нема. Най-искрено, не знам. Имам завидувано на наставничката за косата. На наставничката по-английски. И имам и завидувано за косата. От и некогаш на сватба ли одила, не знам, али некогаш тогава като да, си направила косата. Да, некогаш може би на некоя така косата или убави или нещо, не знам. И така некогаш на косата. А па на наставничката по... по предни науки на щиклите. Носите толкави щикли! Не, излезам бе. Но нека, щиклите. Али само тие работи. Дали некогаш се миела заби, но со туѓа четка, ама тоа да не си го приметила. Значи, дали, дали имате некогаш миено заби со некоја туѓа четка, ама да не си го видела, да не си го приметила. Јас не, немам, значи, обично моите работи си ги чувам јас, значи, чувам си ги, само си се мој. И многу внимавам, нели, бидејќи ние имаме сите, нели, различно боја што се вика четки, и значи секој шест моите работа се чувам посебно и никогаш не сум, ја никогаш не сум помислила, не сум ни... Добро, секој шест гледам четката, мислам. Исто и аз, дечки, значи аз не се имам миено со друга четка, али особено што не е моја. Не би сакала. Добро, дечки, се надавам дека ви се допа на овој видео, ставите лайк, сабскрајбнете на мојот канал и дислайк ако не ви се свиѓа. Исто така, пишете нешто во коментар. Знам дека малце беше кратко видеото. 7 минутки. Добро, 7 минути нешто. Но се надам дека наредното ќе биде подлого, подолго. Па се гледаме во нашето наредно видео. Чао! Чао!